Денеска се спроведува редовна крводарителска акција во просториите на Црвен крст Кочани. Оваа акција се случува секој последен четврток во месецот, конкретно секој месец. Со тоа се овозможува да се покаже хуманоста на дело и со дарување на крв да се спаси нечиј живот. Сега, во време на пандемија која го зафати целиот свет, акцијата е од клучно значење за помош и справување со корона кризата. Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се спроведе редовна крводарителска акција која се спроведува секој последен четврток во месецот. Акцијата се реализираше во соработка со Институтот за трансфузионна медицина од Штип. Акцијата започна во 8:30 часот и траеше до 14 часот. За време на акцијата беа собрани 22 крвни единици. На денешната крводарителска акција од добиените 22 единици крв, 13 дарители се млади лица до 30 години. Ова е 11-та редовна крводарителска акција која се одржува во просториите на Црвениот крст Кочани, а до крајот на годината престои уште една, односно последниот четврток од месец декември.